Фудбалскиот клуб Брегалница денес потпиша договори со два нови фудбалери. Засилување за оваа сезона ќе ни бидат Томе Костадинов од Бугарија и Дарко Стојанов, дете на фудбалскиот клуб Брегалница, кој е извонреден фудбалер. Томи Костадинов игра во шпицот, позади шпицот овде, а Дарко Стојанов е одбранбен играч. Со овие две засилувања се надеваме дека ќе опстанеме во Првата фудбалска лига. Се надеваме дека ќе играме во финалето на купот, па ќе видиме натаму што ќе направиме. Меѓутоа, ова не е се, веќе картите на бразилецот се купени, Бергони, и тој ќе пристигне, значи, за припремите. Правиме напори да играчите на ФК Брегалница одат на припреми во Анталија. Тоа ќе биде некаде на 27 јануари. Ќе видиме дали ќе успееме во тоа заедно со градоначалникот. И се надевам дека како фудбалски клуб ќе покажеме една дисциплина, преку работа, преку тренинзи, преку желба да се опстане, ќе покажеме една јачина и цврстина, бидејќи Брегалница е име и е бренд. CV-то на Тони Костадинов е со богато фудбалерско минато. Последниот одбор кој сум играл е Перин Гоце Делчев. Последен пат играв и доаѓам од клубот Пирин. Играв исто така во Бистрица, во Азербајџан, исто така играв, а во втора лига и во Грција. 14 години играв во ЦСКА. Последната полусезона во 12 натпревари дадов 11 гола. И Дарко Стојанов доаѓа од Бугарија, од Русе, но се враќа да игра во матичниот клуб. Мило ми е што се враќам тука у матичниот клуб, да не речам. Од Бугарија се враќам и јас, од Дунав Русе. Целта ни е на претседател и на засилувањата и на целата екипа да останеме Брегалница кај што и доликува. И мислам дека ќе успееме у тоа и мислам дека и секако сме и активни у куп, ќе дадеме се од себе да го освоиме тај куп, да излеземе у Европа. Претседателот на фудбалскиот клуб Брегалница Ангел Бојаџиев ветува дека фудбалерите ќе дадат се од себе, а подготовките и припремите за добар настап ќе бидат на ниво.